Синдикалните организации на Македонска пушта денеска од 8 до 10 часот одржаа протест пред дирекцијата и во сите подружници на Националната пушта, преку кои побараа исплата на платата за минатиот месец и решение за состојбата во поштенското предпријатие. Протестот го следеше Јорданчо Цветановски. Јорданчо, кои се информациите од терен? Така е, Бубе, пред малку заврши протестот на вработените во пошта и на нивните лица можеше да се забележи таа разочараност што имаат поради тоа што им доцне февруарската плата, веќе сме 18 март. Како што рекоа, веќе прекршен тој терминот 15 март за пуштање на февруарската плата. Исто така се разочарани за тоа што 80% од вработените во Македонска пошта живеат на минималец со 22.500 денари, со што ја прави нивната професија мошна, неатрактивна и луѓето не се воопшто заинтересирани да се вработат во пошта. Токму и поради тоа многу од луѓето си заминуваат од оваа професија и одат во реалниот сектор. Па тука предлагам да слушнеме што кажаа синдикалците. Ја повикуваме владата, која е основач и собственик на Македонска пошта, заедно со раководството, веднаш и без одлагање, да се заложат за обезбедување на финансиски средства за редовна исплата на плата, како и превземање на итни мерки за реформирање и реорганизирање на работењето на Македонска пошта, кое би довело до стабилизација и обстојување на компанијата. Како што каже и главниот синдикалец, ја повика владата да преземат посериозни чекори за Македонска пошта да застане на здрави нозе. Во спротивно, најавија дека ќе започнат процедура на штрајк. За сега, тие најавија дека денеска ќе се обидат да имаат средба со генералниот директор на Македонска пошта, пошто ќе имаме повеќе информации во вестите во 15 часот. Само за крај да кажам дека изминативе неколку години траја оваа финансиска криза во Македонска пошта и поради тоа луѓето често критикуваат дека голем дел од пратките им доцнат, меѓутоа вработените велат дека прават се што можат во нивна надлежност и се надеваат дека овој проблем во иднина ќе се реши и луѓето ќе бидат позадоволни од услугите на Македонска пошта. Студио. Јорданчо, ти благодарам за вклучувањето во вестите во 11 часот.